Братят Фанава, же штит. Ам како греке видит горещи нави, слечи го палтово и ти си чуден човек. А рубикис. Слушай, татко, а гледаш она онде? Кога? Е, она, шо е со фустано. Е. Ак ми веруваш, 20 години ја знам, абе исто изгледат, нищо да немат промена тој. 20 години исто изгледат, види ја. Стварно? Ва, мора да била многу нестреча која била млада бат. Шо злобен човек си ти, аз не знам, у бајна да не се најту нищо. Ти злобен мен ми викаш гава, ти шо си заборавен? Зошто? Две недели ми викаш, че ми ја кажеш таа француската дијета и никој да кажеш. Многу едноставна, бе, таци, многу. Ами, кој едноставна, кажи ја. Тоа се базира само на движења со глата. Со главата? Со глата се базира движење, правиш од лево на десна, овие движења. Физкултура. Кога годе некој ке ти понуди нешто да јаиш, ти само таа физкултура ке правиш. Вака, лево, десно, лево, десно, лево, десно. Ам тие ќе си отиде, че немам што да јадам. Ам тоа е работата, бе, да не јаиш. Француска диета. Тој ке ми каже, требат карактер, бе, не е тоа, требат мадиња да си имат. Лево, десно. Види го, види го, види го, види го.